Во Скопје Сити Мол во тека манифестацијата Денови на поезија. Јас по тој повод разговарам со ќерката на Аца Шопов, Јасмина Шопова. Еве, дали може за почеток да ми кажете што гледаат посетителите на овој настан? Добар ден, благодарам за оваа можност да кажам неколку збора за овој настан, кој што е исклучителен во нашево поднебје, а и пошироко, бидејќи, барем колку што јас знам, приватниот сектор не се вложува на ваков начин во промоцијата на поезијата. Значи, еден трговски центар од затворен тип ги отвара своите врати на поезијата и ја прави достапна за најшироката публика. Тоа е, значи, за мене еден исклучителен момент кој што мислам дека треба да се нагласи, а она што е битно во овие денови е тоа дека се представува целата современа македонска поезија преку неколку ликови, прво историски ликови, а потоа и живи ликови се разбира, и кои што, значи, посетителите на Сити Мол, а и публиката кој што специјално ќе дојде за тоа, ќе може да ги видат, слушнат и да разговараат со нив. Значи, за што станува збор? Пред 80 години е објавена првата збирка на македонски јазик, песни од Ацо Шопов, од татко ми, и тоа беше главната мотивација да се направи нешто. Затоа фондацијата Ацо Шопов поезија стапи во контакт со Сити Мол за да се организира ваков настан. И потоа одлучивме, се разбира, тоа да го прошириме, да ги представиме оние писатели за кои што сега се значајни јубилеи одбележуваме оваа година, а тоа се Кочо Рацин со Бели мугри 85 години и уште четворица наши класични поети, Гане Тодоровски, Матеја Матевски, Петре М. Андреевски, кои што имат своји годишнини, како и Владо Урошевиќ, кој што годинава во октомври ќе го слави својот 90-ти роден ден и кој што е меѓу нас и со нас. Значи, тоа беше главната идеја која што потоа се разви во денови на поезијата, значи 4 дена трае овој настан и во текот на овие 4 дена публиката имаше и ќе има уште малку можност, значи, да присуствува на читања на помлади поети, на читања на повозрасни поети, на дебати. Потоа во програмата се вклучени студенти, средношколци, па дури од основните училишта со надпревари кој поубаво ќе изрецитира една песна. И на еден поневообичаен начин, исто така, тоа веќе помина, а тоа е поезијата да се представи преку анимиран филм и се представи Омнибусот Небиднина, инспириран од Ацо Шопов, кој што неодамна доби меѓународна награда за најиновативен проект во Билбао во Шпанија. Така што како тој Омнибус што доби награда, јас мислам дека Сити Мол заслужува награда за иновативен проект, бидејќи тука, значи, имаме едно представување на поезијата на широката публика, што ретко кој ја прави и што ретко каде се прави. А колку манифестациите од ваков тип се важни за зголемување на свеста во општеството за важноста на поезијата? Па како не се важни? Мислам, многу се важни, затоа што луѓето сметаат дека поезијата е некое прашање на елита. Многу луѓе ми рекле, не се разбирам ја во поезија. Бе, нема што да се разбираш или да не се разбираш во поезија. Поезијата треба да допре до публиката, но не може да допре, особено денес, само преку книгата. Потребни се вакви манифестации каде што ќе се слушне тој збор. Потребни се луѓе што се вклучуваат во овој проект, да речеме Никола Ристановски е со нас за отварањето, Благој Чоревски е со нас за едно од читањата. Имаме, значи, глумци кои што широката публика ги познава и кои што ни помагаат, значи, да го привлечеме вниманието. Самата поезија, која што луѓето некогаш сметаат како нешто затворено, нешто неразбирливо, кажува толку многу вистини за нашиот живот. Ние имаме толку голема потреба од поезија што не сме ни свесни за тоа. Само кога ќе ни дојде нешто тешко, ќе се присетиме на некој стих. Да речеме, мене многу често татко ми во тишината ме кажува, ако имаш нешто неизречено, нешто што те притиска и пече, закопај го во длабока тишина, тишината сама ќе го рече. И такви стихови ни доаѓаат кога имаме моменти потешки, имаме други стихови кои што се повесели, кои што ги користиме, а не сме ни свесни дека всушност поезијата ја користиме. Во денешното технократско време,
таа е една наша насушна потреба и затоа се обидуваме ние со вакви проекти да ги подсетиме луѓето дека поезијата не е нешто напишано на некој лист и што е наменето само за некои интелектуалци, туку е производ на духот, наменет за широка потрошувачка. Колку младите се свесни за важноста на поезијата? Сметате ли дека се зголемува интересот кај младите за читање на поезија, за творење? И сега да ви кажам, јас работев 30 на години во УНЕСКО и Светскиот ден на поезијата, 21 март, на кој што се отвори овој настан, е ден кој што го воведе во светот УНЕСКО. Ние бевме чудоневидени колку во цел свет луѓето се фаќаа како за сламка да се спасат за тој ден, за да кажат нешто за поезијата. По светот имаше манифестации, како еве сега ова ние што правиме, да речеме пишување на поезија по тротоарите. Ама сите си пишуваат поезија по тротоарите, во не знам која земја беше веќе тоа. Тука деновиве имаме ѕид на поезијата каде што публиката може, тоест посетителите можат да запишат нивен омилни стихи да си го залепат на тој ѕид. Значи, кога ќе се каже ден на поезијата и кога ќе се каже поезија, луѓето многу сакаат да учествуваат, но не им се даваат многу прилики. Сега во тие луѓе има многу млади, особено младите се заинтересирани за тоа. Но мислам дека во Македонија од ова што во последно време можев да го видам како минатата година антологијата што излезе ново раѓање на зборот со најмладите генерации кои што имаат околу 20 на години вака во главно, значи ме изненади бројот на тие луѓе кои што пишуваат поезија и кои што се избрани, значи не се тоа сите наши млади поети, туку само еден избор од нив. Тука за време на овие денови исто така тие учествуваа во или сега уште имаат, не можам точно да се сетам на програмата, значи има како творци, младите се појавуваат многу како поети. Сега колку по младата публика, колку таа е заинтересирана за поезија, тоа треба нив да ги прашате и издавачите, да видиме дали се купуваат тие книги и дали не треба нови начини да се изнајдат за таа поезија на младите да се шири. Аца Шопов, Кочо Рацин, Гана Тодоровски се нашите поети чии што дела остануваат безвременски. Некој ваш став, сметате ли дека државата издвојува доволно во однос на зачувување и на промовирање на нивните поетски дела? Да ви кажам искрено, мислам дека ниедна држава не посветува доволно внимание на своите класици поетите, па тоа е случајот и кај нас. Значи, се разбира сега, минатата година кога се славеа 100 години од Шопов во УНЕСКО, председателот на Републиката беше тука, министерката за култура беше тука, Ману, председателот на Ману беше со нас. Значи, не велам јас дека државата не се вклучува во таквите манифестации, напротив, особено ова и за Блаже Коневски 2 години пред тоа, исто така беше година во чест на Блаже Коневски под покровителство на председателот на државата. Значи, не велам дека не е заинтересирана, но средствата што се вложуваат во културата кај нас се мали. Тоа го знаеме, први министрите за култура тоа го кажуваат и се жалат за тоа, а во таа култура, па за поезијата, навистина, ако не се струшки вече некој што и тие нема доволно средства, не верувам дека доволно се вложува. Тоа зависи од капацитетот на секоја држава, но и од сензибилитетот, од чувството на политичарите што треба да се негува. Не велам дека изостанува тоа чувство, мислам дека го има, само треба напор да се направи тоа финансиски да се поддржи, а не само приватниот сектор, како што е овој, да може да издвои средства за да се популаризираат тие настани околу тие наши класици и околу поезијата воопшто. Колку нашите книжевни дела се препознаени надвор од границите на државата? Јас не сум компетентна да зборувам за целиот свет, се разбира, бидејќи подолго време живее во Франција, но следам што се преведува. Јас мислам дека доста се преведува наша литература и мислам дека сегашните генерации имат многу повеќе среќа отколку што нивните претходници, благодарение на особено на европски проекти кои што навистина ги промовираат младите. И тоа
исклучително многу ме радува. Тие писатели преку таквите проекти може да дојдат и до преведувачи, и до издавачи, и да излезат на надворешниот пазар. Се разбира, не располагам со статистики за да можам да кажам, но мислам дека денеска македонската литература е далеку поприсутна во светот, отколку што на времето на нашите класици кои ги спомнуваме. Тоа е сигурно. И уште едно прашање за крај. Некој ваш став, сметате ли дека социјалните медиуми помагаат во промовирање на македонската поезија? Како да не, како да не. Па, пред малку кажав кои се начините за да живее поезијата непрестано со публиката. Еден од начините се разбира го пружаат социјалните мрежи. Ако сакаме на младите да им се обратиме, а младите се информираат преку социјалните мрежи, тоа има и свои позитивни и свои негативни страни, се разбира. Но така се информираат. Значи, ако сакаме младите да не слушаат или младите помеѓу себе да се слушаат, да се прочитаат, да се запознаат, тоа мора да се одвива преку социјалните мрежи. Можеби е малце ритмот на таа размена премногу брз за човек на вистина да застане и да се замисли пред една песна, бидејќи зборуваме за промоција на поезијата преку медиумите. Можеби треба малце овој ритам да се успори, за да навистина прочитаме една песна, а не да ја прелетаме, но социјалните мрежи се неопходни за ширење на поезијата. И сите други начини вон книгата. Значи, читања пред публика, преку музика, преку анимиран филм, пред малку го спомнав. Минатата година, кога беше 100-годишнината на татко ми, значи имавме изложба, го спомнувам ова, тоа било лани, нели, но го спомнувам ова како извонредни примери за промоција на поезијата. Изложба за Скопскиот земјотрес, Скопски урбани приказни, која што секоја година се одвива во Скопје, беше инспирирана од Шопов ова минатата година, бидејќи беа и 60 години од земјотресот. Анимирани филмови инспирирани од поезија. Балет, со тоа заврши годината, балет инспириран од молитвите на моето тело на Шопов, значи балет во кој што збор нема, во кој што телото го преведува на тој јазик, својот јазик, зборот на поетот. Па тоа се прекрасни начини кои што ние мораме да ги користиме ако сакаме да ја промовираме поезијата. Ви благодарам многу. Ви благодарам јас на вас.